За прв пат оваа зима сместувачките и угостителските капацитети на Пониква беа максимално искористени и исполнети. Една од главните причини за тоа е снегот што падна викендов и кој донесе голем број посетители во планинскиот рекреативен центар. Тоа има возможи да уживаат во прекрасната зимска идила што се создаде после долготрајниот период без снег. Гости имаше и од Кочани, но и од други градови од регионот, па и пошироко. Релативно ниските температури и ветерот што дуваше повремено не беше пречка и помладите и повозрасните да бидат задоволни што конечно имаат можност да уживаат во вистинскиот зимски пейзаж. Дел од посетителите рекоа дека се задоволни од она што им го нуди Пониква. Снега и времето, добро време, ден недела. Година на година мислам дека се граде нешто има. Се поинтересно станува. Има више нови објекти изградено. И тоа е. Почесто доаѓам. Колку често? Поуределата за викендо. Да. Често, релаксација. Освен во собствена режија, дел од посетителите на Пониква имаат и организиран престој во некои од сместувачките капацитети. Најмладите се задоволни што освен класичното зимување, имаат можност и да научат да скијаат. Па ние овде се учиме да скијаме. Многу ни е интересно. Секој ден сме тука по 2 или 1 сат. Повеќе години сме тука, учиме да скијаме. Убаво ни е. Те ни е убаво. Добро што имаме услови за скијање и можеме да се качуваме сами. Много е убаво и много сакам да скијам. Организирани сме. Ова се дечиња од Кочани. Во приватен смеште во мотел Мице, инструктор, сум јас. Убаво си поминуваме, како што гледавте, за наша среќа заварна снег, долго го очекувавме, си имаме собствена стаза, се скијаме, децата се забавуваат и ова ни е втора година поред. Скијачите кои не поседуваат собствена опрема имаат можност на Пониква да ја изнаемат по цена од 300 денари за ден. Дневната карта за скијање пак за деца чини 400, а за возрастните 500 денари. Единствен проблем во деновите од викендот беше снабдувањето со електрична енергија, поради што скилифтот работеше со подолги прекини.